Благодарам, председателе. Почитувани колеги, почитувана јавност. Знам дека ова што ќе го кажувам нема да допре особено до мнозинството, но ќе се обратам за јавноста највеќе. Денеска на првиот дел од седницата си наслушавме многу работи, а највише од тоа за дека со овие предлог закони и со овие измени ќе се донесе енергетска независност, поевтинување на струјата и рационализација на државната управа, што подразбира намалување на државниот апарат во целокупност. Ова, почитувана јавност, е една голема фарса и едни бенигни лаги. Во суштина, ова значи само пиар фарса, пиар стратегија на мнозинството со кое сака да наметне козметички измени како суштински, за кои прекршувајќи го деловникот грубо, не давајќи никакво објаснување и образложение за итноста на овие работи, ги предложија по итна постапка, а материјалот го доставија само ден и пол пред одржување на седницата. Прво, смалувањето на државниот апарат не е апсолутно точно. Да ве подсетам, колеги ВМРО-вци, да, и вас, колега, да те подсетам, укинавте една агенција, во спротивно донесовте 5 нови министерства. Како што, впрочем, незаконски назначивте прв вице-премиер, ама се разбира коалициониот договор, вие над законот, иако премиерот, председателот на вашата партија, призна дека е незаконски. А предлогот, после сето ова, предлогот за укинување на економските директори на клиниките, магично исчезна од предлог на дневниот ред. Фарсата за економска независност. Значи, прво, во суштина, измениве се работат за тоа да го набилдаат новото Министерство за енергетика, одземајќи ги сите ингеренции од Министерството за економија. Значи, измените се козметички и нема да донесат ниту енергетска независност, ниту поевтинување. За да има енергетска независност, треба да се одземат хидроцентралите на вашиот лидер. Од приватни во државни раце. Тогаш ќе има енергетска независност. Да ве подсетам, само ќе дадам еден мал детал од сите овие работи кои што ги изменувате, да отворевте вистинска дебата, да разговаравме за измена на овие закони. Значи, во законот за минерални суровини, например, немате предвидено почетна минимална цена за издавање на концесии. Ова не само што отвара голем простор за корупција, туку отвара и голем простор за договори политички, во овој случај партиски, односно ВМРО-вски со странскиот капитал. И да ве прашам, ако вака го соголивте Министерството за економија, која е сврхата тоа да постои? Или па тоа Министерство постои само за да го дели трудот на работниците на странскиот капитал за безпари? Само заради тоа ли ќе постои тоа Министерство? Какви ви се овие козметички, каде што признавате при вашите излагања дека измените се козметички, а при тоа цел ден лажете тука, не давате образложение за итноста, лажете дека ќе има енергетска независност, како што ќе ги даете потенцијалите на оваа држава на приватен странски капитал или на домашни капиталисти, како што е во суштина премиерот на нашата држава и ред други ваши колеги тука. Значи, нема енергетска независност додека енергетските капацитети не дојдат во државни раце. Благодарам.